Овој ден е голем празник за Република Македонија. Овој празник треба да не обедини сите и конечно да дојде до вистинско национално помирување. Од тука, од предспоменикот на мојот дедо, Методи Андонов Ченто, ги повикувам сите политички елити да соберат сили и да покажат дека помирувањето не се само празни зборови на телевизија. Денес стоиме предспоменикот на човекот што беше неправедно осуден на долги години затвор за Република Македонија, а потоа рехабилитиран. Денес и мојот син, Јане Ченто, е осуден на долги години затвор само затоа што си ја сака Македонија. Нанесена е огромна штета и голема неправда и таа неправда треба да се исправи час поскоро. Да не се дозволи повторно рехабилитацијата да биде предоцна. Ги повикуваме политичарите да соберат сили и преку предметот за настаните од 27. април да ставиме крај на македонските делби, да си простиме и да си тргнеме напред. Илинден е духот на македонската борба, но и помирување. Уште еднаш апелирам до политичките елити да се изнајде решение час поскоро за нашите деца кои лежат невини по македонските затвори. Мојот дедо одлежал неправедно за Македонија, да не ги повторуваме истите грешки и неправди. Им го честитам празникот Илинден на сите македонци во моје име, семејството на Методи Андонов Ченто и лично од мојот син Јане Ченто. Ви благодарам.